Повеќедеценискиот продажен хит на Фолксваген од средната класа тивко замина во легендите. Без некоја најава, Пасат во својата лимузинска изведба исчезна од понудата на марката на домашниот германски пазар. Остана само караванот, кој според претходните информации ќе ги преживее и наездата на спортско корисните возила и електрификацијата. Оваа вест, која и не е така изненадувачка, се очекуваше, но не сега, туку за пар години. Во плановите на компанијата е зацртано Пасат да му го препушти своето пазарно место на новиот седан кој ќе произлезе од проектот Aero, најавен со електричниот концепт ID Vision. Тој треба да се произведува во Германија, во погоните од каде сега излегува Пасат, кој пак заедно со Шкода Суперб ќе се пресели во Словачка. Но, како што споменавме, само во својата караванска изведба, додека лимузината дефинитивно се испраќа во пензија. Истото ќе се случи и со американската верзија на овој модел, кој од идната година мора да му ги отстапи своите производствени капацитети на ID4. Кина засега е надвор од оваа транзиција и Пасат таму и понатаму ќе екзистира. Треба да споменеме и дека овие три автомобили, иако носат исто име, сепак се различни модели базирани на различна механика. Како и да е, од она што ние тука го имаме, ќе мора да се простиме.